Двајца жители на село Дедино отишле на незаконит лов, па наместо на дивеч убиството се случило на еден од нив. Вчера, на 13 ноември 2024 година, полициски службеници од Одделот за криминалистичка полиција, Сектор за општ и насилен криминал во содејство на Секторот за внатрешни работи Штип, го лишиле од слобода ТК, 54 годишен, од село Дедино, општина Конче, и против него се поднесени кривични пријави поради основи сомнение за сторени кривични дела по член 126, убиство од небрежност, член 396, недозволено изработување, држење и тргување со оружје или распрскувачки материи, и член 228, незаконски лов. Имено на 4 ноември 2024 година, ТК заедно со ИК, 31 годишен, од село Дедино, општина Конче, со цел да вршат незаконит лов на дивеч, се упатиле кон селата Лакавица и Пиперово, при што приведениот со ловна пушка која ја поседувал без дозвола од поголема далечина го застрелал ИК, кој починал на местото на настанот. Во текот на вчерашниот ден, со наредба од Основниот суд Радовиш, извршен е претрес во домот на ТК, при што се одземени предмети кои се во интерес на истрагата, а лицето е приведено.